сега, пред да дојдам овде, нели, малку доцнев, бев со луѓе од Германија, на кои што родителите, децата им тренираат ракомет таму. И пак ќе повторам по кој знае кој пат. На Запад нема дете што не се бави со спорт. А ја ви кажувам дека во Македонија, да земеме сега една, без да правам анализи, ќе ви кажам дека 10% од децата се бават со спорт, 15 максимум. Што е премалку, зборам со спорт систематски да се бават со спорт. И после ќе бараме резултати. И после бараме ние ситуација, не само резултати. Ние бараме здрава иднина. Резултати помалце или повеќе, за мене е второстепено. Значи, ние дали ќе произведиме пак нов Кирил Лазаров или Пепи Манасков, е супер, да, ние сакаме пет да произведиме, но колку ќе произведиме нормални луѓе кои што од мали деца, од мали нозе се социјализирале, научиле дека треба да се борат, да прифатат пораз, да прифатат пораз, да прифатат дека не си сам, дека е ова тим, дека заедницата е тим, семејството е тим, маалото е тим, дека школото е тим. Тоа е важно затоа што тие луѓе утре и како мене и како тебе ќе се бават со нешто друго, нема вечно да играат спорт, ракомет, фудбал, кошарка.